Значи оваа година по 12-ти пат започнавме 12-тиот традиционален меѓународен ултрамаратон од Нова Градишка, Република Хрватска до Крушево, Република Македонија, вечното почивалиште на Тоше Проески. Целта на овај ултрамаратон е да го зачуваме ликот и делото на нашиот Тоше, да ја продолжиме таја дружба и да се подсетиме на се тој што правеше со фановите на Тоше од Република Хрватска и Република Македонија.